Очекував побрзо да се вратам од таа повреда, но ете, малце подолго требаше. Се уште за здравувам, влегувам во ритам. Се надевам дека ќе бидам 100% спремен против Татран Прешов и дека ќе се вратам на нивото што бев пред повредата. Против Татран игравме два пати минатата сезона, два пати загубивме во многу драматични надпревари, но за разлика од минатата сезона Еврофрамперистер е изразито променет, додека пак Татран гледаме дека има кадровски проблеми, па и најавува дека во Битола ќе дојде со редуциран состав. Ваши очекувања од надпреварот? Па ни се погоди ова одложување со Рајне Карлевен, ни отвори простор да се спремаме подобро за Татран Прешов. Ние се спремаме за нивниот целокупен тим. Сепак тие играчи што доаѓаат се тие што го влечат товарот во таа екипа. Ги анализиравме добро, се надам дека ќе се покажеме во право светло и доста битна такмица за нас за да го осигураме второто место во сеха лигата. Господине Бабич, првата цел е остварена, пласман во нокаут фазата на Европската лига. Сега следува дуел против словачкиот шампион Татра Прешов во Сеха лигата. Тоа е наш стар познаник и минатата сезона се сочивме два пати против нив. Што значи тоа што имавте повеќе денови за подготовка на овој дуел против вашиот добар познаник Голужа? Па сигурно да е екипа Прешова јако добро истренирана, јако добар тим. Одлично вođena од бишога изборника, наравно, кој е веќе таму дуже време, што значи да јако добро ради свој посао, сигурно, у то не треба овоќе сумњати. Јако добра транзиција, јако добра контра и страховито добар посет лопте у нападу. И веќе сам нагласио то својим играчима, једини начин, ако желимо, а желимо остварити победу, е страховито агресивно и чврста обрана, особито на средини и враќање обрану. Значи, утакмица захтева јан страховит респект, екипа Прешова е добра, добро истренирана и очекува нас сигурно едно јако, јако тешка утакмица. На преварите против Татабање и Гог Гудмен не донесува само бодови, донесува и едно поинакво гледање на надворешната околина на Еврофарм Перистер и јакнење на тој тимски дух. Победувавте и кога се играше на мали бројки, игравте и многу атрактивно и тоа сето, тоа зачинето кога имавте многу проблеми со играчкиот кадар со повредите. Па ја верен да се играчи под ко зна кој пут показали карактер, јас сам тој говорио и прие. Они су стварно страшни и истински то верујем да било кој да буде играл против Пелестра бит ќе му јако неугодно, јако тешко. Имамо наши проблема кадровских, имамо проблема са повредама. Меѓутим, показали смо још еден пут у тим утакмицама да мање више није ни битно кој игра, битно е да има срце, да има желју, да није себичан. И с тога долази на видјело индивидуална квалитета наших играча. Јака тимска обрана е дала тако добри резултати. Ја особено сам стварно поносен, као и сви у нашем клубу, да смо остварили јан велики, велики резултат, победили велике тимове, да требамо бити сви поносни, да добро презентирамо на нашу државу. Тако да, ево, сигурно велики резултат, меѓутим, у спорту е јако тешко и јако проблематично живите у прошлости. Dakle, ja osobno sam se nagradio, a igračima sam dao slobodno, tako da je ovo nova utakmica, novi izazov i sve što smo napravili je prošlost. Trebamo se okrenuti sadašnjosti i napraviti sve da pobjedimo našu sljedeću utakmicu, a to je Prešov.